Добро ни дојдовте во Општинско средно училиште Јовче Весличков, Велес, на нашиот отворен ден. Нашето училиште, како единствено кое што во рамките на својот образовен процес нуди профили од економско, правна и трговска струка, денес имаме чест да го представиме училиштето пред девет одделенците, пред оние кои што во следниот месец ќе треба да одлучат каде ќе го продолжат следниот степен на образование. Денот го поделивме во два сегменти, оној прв едукативен и промотивен, во кој што се промовира училиштето, односно ги промовира профилите кои што се изучуваат, просторните услуги со кои што располага училиштето. И вториот, забавниот дел, каде што им се дава шанса на учениците да се зближат меѓу себе и низ друштвени игри да се запознаат меѓу себе. Во поглед на едукативниот дел или промоцијата која што ја правиме всушност денес е представување на профилите кои што согласно конкурсот за упис на ученици ги нудиме од следната учебна година. Тоа се профилот техничар за трговија и дигитален маркетинг, кој што е последно изготвен од страна на Центар за стручно образование и обука, Биро за развој на образование, секако поддржан на Министерството, во кој што правиме спојување на економијата, маркетингот и информатиката, како професија која што е во подем и која наредните години се очекува да има подем, посебно за овие млади генерации кои што знаеме дека најголемиот дел од времето го поминуваат на социјалните медиуми и кои што како профил овозможува освен знаење да стекнат и вештини и компетенции кои што ќе им помогнат понатаму да сами го креираат своето работно време, да имаат флексибилност во работното време или пак дополнително да работат за некои од компаниите кои што ќе имаат потреба да ангажира кадар од ваков профил. Во поглед на останатите профили, ги имаме профилот економски техничар, оној класичен профил во кој што сите предмети кои што ги изучуваат учениците се од областа на економијата, и бизнис администратор како профил кој представува комбинација помеѓу право и економија, каде што покрај економските се изучуваат и правни предмети, и кои што како два профили им овозможуваат на учениците да реализираат практично образование во компании со кои што училиштето има склучено меморандум за соработка. Тоа е така наречената дуална паралелка или паралелка со зголемен број на часови по практично образование, кое што учениците ја реализираат во втора, трета и четврта година, по еден, односно два работни дена, и секако дополнително феријалната пракса во истите тие компании во текот на летниот период. Оваа паралелка дуална им овозможува на учениците да аплицираат за добивање стипендија од страна на Министерството за образование и наука во износ од 3500 денари, кои што добиваат во текот на 9 месеци од колку што трае наставната година. Од тригодишните профили кои што ги нуди училиштето, тоа се асистент деловен администратор, кој што прв пат го воведуваме оваа година, и оној кој што го имаме години наназад, тоа е референт за продажни услуги, односно продавачот, која што како тригодишна паралелка исто така е дуална, каде што имаме склучено договор со велешка компанија и каде што овие ученици во склоп на нивната програма по практична настава 8 часа во прва, односно 14 часа во втора и трета година ќе реализираат практична настава токму во оваа компанија. И дополнително, како дуална паралелка, исто така и оваа компанија, односно учениците запишани во оваа паралелка, ќе може да аплицираат за добивање на стипендија. И покрај тоа што е тригодишно образование или образование на занимање, учениците кои што ќе го завршат и ќе се стекнат со диплома за завршен трети степен, ќе можат да се запишат и да продолжат преку програмата за проодност во четврта година и да се стекнат и со дополнителна диплома за завршено средно образование со 4 години.